Во замена за 275 дрвја, екоинсталацијата Сити 3 во Тетово ќе учествува во прочистување на воздухот. Оваа вертикална структура поставена е во центарот на градот. Заштитата на климата денеска не е само експертски проблем, туку проблем на секој граѓанин, истакна германската амбасадорка Кристине Алтхаузер. Таа за годинава најави уште многу климатски проекти кои ќе бидат наменети за Македонија. Нашата соработка се одвива на повеќе полиња, особено на полето на заштита на животната средина. Овој проект нека биде символика за да се подигне свеста кај луѓето, колку ни е важно да имаме чист воздух. Градоначалничката Теута Арифи истакна дека и досега заеднички барале решение за загадувањето во Тетово. Само во последната година посадени биле околу 1000 дрвја, но сепак оваа екоинсталација ќе придонесе кон почист воздух за тетовци. Остануваме заинтересирани, значи, и во рамките на нашите буџетски мерки, но во соработка и со други партнери да имаме повеќе вакви градски дрвја, значи, во повеќе делови на градот. Утре Сити 3 ќе добие и Скопје. Овие две инсталации се обезбедени со поддршка на германската амбасада, како и од донации од македонски и странски компании. Сепак, главна цел за поставувањето е да се подигне свеста и да се започнат дискусии за политики и практики за решавање на проблемите со загадувањето на воздухот.